23. juni 2001. godina. So artilerijska podgotovka i vozdušna podrška počnuva bitkata za Račinovo. Специалните антитерористички единици, волци и тигри. Болниците се полнат со загинати и голем број ранети војници и полицајци. Веќе трет ден се водат блиски борби, се освојува куќа по куќа. Рачиново беше во целосен обрач и мораше да падне. Но до тоа не дојде. По наредба на Врховниот Командант и Советот за безбедност, терористите и нивните странски инструктори неказнето го напуштија Рачиново и заминаа некаде на други задачи. Се случи масовен излив на гневот кај бранителите и народот, посебно кај резервистите кои сигурно го држеа селото во обрач, а терористите на нишан. Политичката одлука ја жигоса како предавничка и жестоко реагираа. Долго во ноќта се слушаа предупредувачки рафали пред собранието. Рачиново од 2001-та нема да се памети како срамен пораз на македонската армија и полиција, туку ќе се памети како срамен пораз на македонските политичари. Впрочем, како и целата војна, по сите војнички добиени битки капитулираа само политичарите.